Инспекциите спиеле, децата не се разбудија и прошка нема, правда мора да има. Се дел од пораките испишани на транспаренти што ги упатија семејствата на починатите во трагичниот пожар во клубот Пулс на денешниот 5-ти протестен марш за ангелите во Кочани. Учесниците на протестот, што почна во 16 часот и 5 минути, символично укажувајќи на задоцнетата институционална реакција, ја поминаа во обичајната маршрута од паркот на Револуцијата кон трговскиот центар, зградата на општината, полициската станица и основното обвинителство и судот во Кочани. За разлика од претходните маршеви, пред овие институции родителите молчеа. На почетната точка од маршот во паркот на Револуцијата беше упатена јавна забелешка за известувањето на дел од медиумите, како и за фотографија со родител на починато дете, за која била доделена награда. Браќа и сестри новинари, со која совест и без моја дозвол смеете да ја објавите мојата слика и да ја прогласите за слика на годината со наслов Татко на годината. Браќа новинари, запрашајте се дека јас веќе не сум татко од 16 март до ден денеска и нема да бидам никогаш татко. Зашто јас имам 60 години, повише татко не можам да бидам. Каков татко ќе бидам? На 60 години може ли човек татко да стане? А од кој не сум више татко? Од кој? Не од арамиите, од убијците наши укочени, од убијците. Јас од тој ден само сме гледате сега сум само физички жив. Како фигура. Унатре сум мртов, луѓе, мртов. За судиите и обвинителите. Пазите како ќе судите. Пазите како ќе судите. Ние ништо не тражиме од вас да судите. Само сакаме по една година за секое мртво дете. Тоа се 62 деца, 62 години да ве подсетам. И по половин година за секое настрадано дете. Тоа се најмалку 115 години. Како у време на Турско, 100 години транга. Една куќа ако сакам крово да го сменам, ми доваѓат 50 инспектори. Дозвола за ова, пари за ова, мито за ова, мито за она. Зашто ни уде ако се реновира диското? Дека беа? Родителите на протестот уште еднаш побараа одговор од надлежните кој дозволил да настрадаат толков број млади луѓе. Еве, бидејќи Моника живее во мене, само сум физички разделена од неа, затоа што знам дека еден ден сите таму ќе отидеме и од човечки фактор јас не се плашам, јас се плашам само од Бог. Јас поставувам прашање на министерот Тошковски, кој ги уби овие ангели? Кој дозволи на демоните да ги убијат овие ангели и исто на премиерот Мицковски? Кога ќе ми одговорат лично на тоа прашање, а не сакам тајни средби, значи еве јас јавно зборам. Јас не се плашам од никого. Јас само од Бога се плашам. Кој има човечка душа, сите ќе да разговараме отворено. Кој се плаши, се крие и тајно се состанува. Јас тајно не се состанувам. Еве прашувам, стојам при тие две прашања, што од почетокот ги поставувам и кога ќе ми дадат одговор, тогаш ќе бидам смирен. Родителите нагласија дека ќе очекуваат правична судска постапка за да има правда за нивните деца. Воспротивно подготвени се своите барања да ги достават и до Судот за човекови права во Страсбург и ќе бараат подршка од еминентни домашни и странски правни експерти и адвокати. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.